Здраво на сите, јас сум Криптостев и добредојдовте во моето видео, каде што ќе видиме колку е мојот профит за една недела, кои се моите позиции и секако малку анализа на криптомаркетот. Па почнуваме. Првото нешто што треба да видиме е каде е цената на биткоин. Цената на биткоин во моментов е 9312 долари. Има паралелен канал настроен на 35-45 степени и цената иде во овој канал. Значи, во моментов имаме една лоша кандала на дневно ниво, лоша јапонска свеќа. Наскоро ќе објавам и видео за јапонски свеќи и ако не ви е јасно како се репрезентира цената, ќе ви биде појасно со тоа видео. Значи, на дневно ниво е булиш, на неделно ниво исто така е булиш и на месечно ниво е исто така булиш. Ако идеме на месечно ниво, следен отпор што има е 10 700, 10 800 долари. Значи, исто така може да видите дека овде исто има, се додека се движи над 9100, 9200, нашиот сентимент е булиш или цената иде во нагорен тренд. На месечно ниво, значи, можете слободно да купувате и да акумулирате на тие цени. Исто така, може да видиме дека на месечно ниво отпорот е на 9600 долари, каде што се затвора 9600, 9500, и следната поддршка е на 8800, 8750. Се додека биткоин се движи во ова ниво и прави higher lows, нема потреба од паника и нема потреба од да речеме дека нешто е бериш. Во моментов има консолидација на цената и не треба да паничите. Етериум исто така е во bullish mode. Како што гледате, имаме bullish divergence и тоа ќе биде објаснето во наредните видеа што и како. На дневно ниво, на неделно, тоест ниво, цената што може да се држи е 165 долари. Имаме Golden Crossover, се доближува и на дневно ниво правиме higher lows и higher highs. Во моментов на дневно ниво тестираме 193 долари и мислам дека цената ќе иде до 223 долари, каде што е претходното ниво за каде што цената паѓа, пропадна, да речеме. Други којни што сега во моментот се зголемуваат, Матик, Матик БТЦ. Имаше триаголник и сега е на триаголникот. Значи, имаше надолен линија и булиш континуација на цената. На неделно ниво може да се направи lower high или ако веќе идеме, дека гледаме Fibonacci retracement tool. Во превод, следно ниво е 367 сатоши. Или може да се тестира веќе ако идеме на неделно ниво, ова е ниво каде што 340, 360 е ниво каде што сега цената би идела натаму. Кога се работи за тоа што се моите новости, сакам да ви предложам дека може да тргувам со вашите средства на начин каде што на месечно ниво го делиме профитот. Значи, се поврзувам со вашите клучеви, само за тргување, не ви треба за повлекување на пари. Тоа се вика API Keys, има секој на Binance тргуваме и не тргуваме за margin pairs, тргуваме само, тргуваме алтови, значи тргуваме БТЦ парови. Како што, тоа е моја лична одлука и не би сакал да се мешате, освен ако вистински не правиме кои лоши одлуки. Малку за мене, значи, јас почнав да тргувам уште од почетокот на 2017, но сериозно се зафатив од октомври 2018. Значи, скоро година и пол тргувам. Моето портфолио е 1400 долари. Почнав со 200 долари, ги продадов, која беше во октомври, имав 700, ги продадов и само со 200 долари тргувам да стигнам до сега до 1400 долари. Значи, ако го држите биткоин, вие имате од октомври добивка 300 проценти, ја мојата добивка е дупло повеќе од тоа, 750 проценти. Тоа се новостите што сакав да ги кажам. Значи, позициите во моментов, значи, на 7 дена профитабилен 60 долари. Толку е мојот ризик. Порано правев повеќе со шиткоини, но денеска тргувам со позиции. Значи, со марџин. Тоа што е марџин, може да ме прашате, ќе ви објаснам во некое наредните видео. Ethereum сум лонг, Link сум лонг, Ontology, Neo, Dash и BAT. Ако сакате да се регистрирате на берзата, може да го користите мојот линк, каде што ќе добиете 10 проценти реферал од овие линкови што ќе ги споделам подолу. До сега тројца луѓе се под мене. Така да се надевам дека ова видео ви беше доста интересно и ќе ставите лајк на видеото и сега ќе турите нотификации да имате за крипто пазарот. Се надевам дека ви се допадна. Поздрав!